Во рамките на вчерашната посета на Долненско-Пелагонискиот крај, председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски го посети манастирот Зрзе, каде финишира активностите за негова обнова, а по повеќе децении е изграден и комплетно нов пат, со што се исполнија барањата на мештаните да им се овозможи поубав пристап до ова духовно светилиште. За овие проекти владата преку Министерствата за транспорт и врски и за култура одвои 3,1 милиони евра. Изградбата на нови обновувањето на постојните конаци на манастирот Свето Преображение и за археолошките истражувања како проект на Министерството за култура инвестирани со околу 92 милиони денари, а за изградба и проширување на патот во должина од 7,5 километри кој заврши на 15 септември 2015 година биле инвестирани околу 1,600 милиони евра. А тука колку беше инвестицијата, Бети? Во конаците и во све друго што се направи? 92 милиони денари. 92, значи милиони по евра. Да. Севкупно со археологија, со секој истражување, да. Без патот. Патот колку кошташе? 1,6 милиони евра. 1,6. И е околу 3 милиони и 100. Да, да, да. Вкупно се инвестира нешто што се поврзани со манастирот. Патот не е само за манастирот и за граѓаните тука, но манастирот секако дека ќе му биде многу значаен. Значи 3 милиони и 100 илјади евра, од кои скоро пола се за манастирот директно и милиони 600, значи околу пола за инфраструктура за пат. Благодарение на археолошките истражувања во манастирот во Зрзе се пронајде рано христијанска базилика од 4. век и други градби од подоцнешните векови кои покажуваат присуство на учениците на Свети Климент во овој манастир. Откривме рано христијанска базилика, така беше да значи, се. Од кој век? Значи, буквално се најде од 4. век рано христијанска базилика, првото христијанство во Македонија се фати, а после тоа делото на Свети Кирил и Методи, светнивите ученици. Со манастирот раководи владиката Климент, кој изјави дека изградбата на патот придонела за зголемување на бројот на посетители. Колку квадрати ново е изградено? Отприлика околу 1000 квадрати имаме. Околу 1000 квадрати. Тоа се и конаци и да, и други значи, делови. Монашки конак, монашки конак, ателие, како? Работилници, монашки, вадешки конак, монашки. Монашки конак, работилници, ателие. Ателие све. Бидејќи овдека живе монашкото братство, на пример во горниот дел се прават икони, цело ателие за иконопис. Ново го направи. Ептен убаво. Се зголеми бројот на посетители се? Да, да, сабота и недела имаме... Драстично. Мислам со автобуси од цела Македонија, со комбиња и така. И има што да вида тука. Вчера пак почна обновата и на опожарениот манастир Трескавец над Прилеп. Трескавец почна? Да, бив сега. Да? Како е? Добро. Од кога почна се работа? Па, од мај. Да. Од мај. Таму ќе биде 2-3 години работи, да. Така? Ама, они се ми обетјаваа дека можат за 2. За 2-2 и по. Одлично. Обновата на опожарените конаци ја финансира Министерството за култура со средства во износ од 2 милиони евра. Проблемот со патот до манастирскиот комплекс Трескавец се реши пред 2 години. За тој проект се потрошени 1,4 милиони евра.